Сега да направам еден краток мал осврт на сето она што се случуваше во овие дваесетина дена. Организиравме преку 20 настани, имавме еден куп музички концерти, се обидовме да го задоволиме сечиј вкус, значи имавме поп, рок, имавме кавер бендови, джез, блуз концерти, ги слушавме Црвена јабулка, ја слушнавме Каролина, го слушавме Ѓоко Таневски, еден куп македонски музичари кои што оставија белег на ова Карпошово културно лето. Имавме ликовни перформанси со многу уметници од цела Европа. Потоа имавме две вечери посветени на смеата, на стендап комедијата, поминавме фантастично, имавме проекција на филмови, имавме дегустација на македонска храна. Денеска утринава имавме детски музички фестивал за најмладите граѓани на нашата општина. Значи, еден куп културни настани и се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и да ги задоволиме вашите пребирливи вкусови. Вечерва само ваши, следните час и половина ќе бидат нашата најреномирана фолк брачна двојка, феноменалните Зујца Лазова и Наум Петрески заедно со оркестарот Фортуна. Повелете. Рониш по